Dobro, da raskuknemo ako se federalno. Ne. Pogledajte. Znači, prethodno postavite teza, ubovo kažete, zašto SDSM ги губи толку пати изборите? Ги губи. Затоа што кога е на власт, не го реализира ветувањето, нема проекти, а потоа ги манипулира граѓаните дека изградиле многу повеќе од тоа што всушност се направило. Тоа е одговор на преходното прашање. Сега, конкретно за прашањето, ви беше сега за... Значи, конкретно. Да. Нели сметате дека странските инвеститори, меѓу другото, не се одважуваат да дојдат во бројка во која што е очекувана заради лошата инфраструктура, заради патната, железничката инфраструктура, значи, заради комплетниот амбиент во државата, условно кажано, слаби институции. Јас сум секој ден во контакт со инвеститори и странски и домашни. Е, гледате, одам на презентации и така натаму, доаѓаат кај мене, тие не ги објавуваме, бидејќи се објавува само кога ќе се донесе реализација, односно кога ќе која компанијата ќе одлучи да објави. Можам одговорно да ви кажам дека до сега ниту една од компаниите кои што, на кои што Македонија им била во, да речеме, во план, или една од неколкуте земји можни каде да инвестираат, ниту една компанија не ја навела причината за ова што вие го прашувате, затоа што не инвестира. Убаво е да има повеќе и подобри патишта, меѓутоа тоа не е клучното кај инвеститорите. Значи, би прифатили во лоша инфраструктура да инвестираат? Не, прво, ние немаме лоша инфраструктура. Ние сакаме да имаме подобра. И може да имаме подобра. Но не е точна тезата дека имаме лоша инфраструктура. Кој ви ја кажува таа теза? Па, не треба некој да ми ја каже. Јас гледам дека Македонија тапка во место и нема сите влади на нас за 20 години, нема тоа што го имаат изградено е километри кои што ни до стотина не стигнуваат. Нема лоша инфраструктура и... За сега тоа не е некоја сериозна пречка, веројатно тоа ќе биде поен пус доколку се направи во иднина и ние ќе работиме на тоа. Дали тоа значи дека не е приоритет инфраструктурата во вашата влада? Не, не е точно дека не е приоритет. Приоритет е. Само гледаме да биде на најевтин можен начин. Прво сакавме да биде на концесија коридорот 8, откако се констатира дека во ова време тоа е невозможно, може би во некое друго време било возможно, во ова време тоа е невозможно, сега проѓаме на нов начин на финансирање, за кој што кога ќе дојде време ќе видите информирани, а патем речено, ја завршивме обиколницата, го завршивме оној дел кај Табанот се тие 9 км автопат и потпишавме договор за оваа година да стартува изградбата на автопатот Димек Капија Смоквица. Добро. Ете тоа. Ајде тој дел да го затвориме, бидејќи може пак да ми одговорите со компарација. Ме интересира нешто што е... Не, Боже, значи така работа за вас. Нешто што е... Много ве потресува тоа. Не, абсолютно не. Вие компарирате слободно. Нешто што е забелешка на домашните инвеститори. Велат владата прави големи напори да привлече странски инвеститори, но од друга страна како да ги занемарува домашните. Дава повластици, поволни услови за инвестирање од надвор, но домашните компании некако како да се едноставно отфрлени од целиот тој амбиент во кој што се очекува развој на економијата. Зошто бизнисмените, барем наши од дома, го имаат тој впечаток? Тоа не е точна теза. И тоа може да е теза само на некој ако звонамерно сака да каже нешто, но без факти. Нема еден факт. Се што носиме како закон, како правило, како бенефиции и слично, подеднакво важи за сите. Погрешно го доживуваат, значи, она што го... Не сите. Добре. Тоа е дел. Веројатно некои од тие што вие сте и контактирали или некои кои што имаат специјални мотиви да зборуваат така. Е, па добро, значи, еве, вие кажете, бидејќи сте се консултирали со тие, еден факт, зашто е тоа така? Еве, два факти. Ајде, два. Првиот е на проблеми во функционирањето на компаниите, значи на домашен терен, или проблеми со повратокот на ДДВ-то. Официјален податок е дека владата должи околу 65 милиони евра врз основа на поврат на ДДВ. И вториот податок е неплатени обврски на државата кон компаниите кои што победуваат на тендери или од одолговлекување на платјањето. Ете, ви ги два податоки. Сега бегате од темата? Не, не бегам воопшто. Вие рековте дека ние даваме специјални бенефиции за странските, а не за домашните. А домашните, ако тешко функционираат... Кои се специјалните бенефиции, што само за странските ги даме, а не за домашните? Тоа кажете. Значи, а не сега на кого дожиме, ако му... Не. Дали дожиме и колку дожиме? Како да функционираат домашните компании или друга... да реинвестираат добивка, кога имаат проблем со наплата? Или со повраток на ДДВ? Луѓето реагираат на тоа. Јас запрашувам вас како премиер. Прво, нашите компании во Македонија, независно дали се домашни или странски, имаат една уникатна можност, која што ја нема во ниту една земја во Европа, а тоа е, ако не ја распределат дивидендата, не плаќа данок на добивка. Нула. Тоа го нема нигде. Данок на добивка во земјите е по 20, по 30, по 40%.
од добивката. Во Македонија е нула. Буквално нула, ако не ја распредели дивидентата. И тоа го нема во Европа нигде. И многу ретко во светот, веројатно. Второ, компаниите во Македонија плаќаат најниски даноци во Европа. Значи, нема земја во Европа каде што се плаќаат пониски даноци од тоа што го донесе сега владата на ВМРО-ДПМНЕ од 2006 наваму. Убедливо најниски даноци во Европа. Трето, повремените досења што се случуваат, се случуваат заради европската должничка криза и рецесијата и последиците од неа и преходно од светската должничка криза. Досењата ни одблиску не се такви какви што вие ги прикажувате. Има досења се случува по неколку недели, недела, две, три, четири да се задосни. Меѓутоа тоа не е затоа што е некоја друга работа во прашање или некого сакаме, некого мрзиме или не знам странски си или домашни, туку често пати такви случаи се случуваат само во периодот додека е светската должничка криза. Тоа е тоа. Значи, Светската банка. Значи 65 милиони евра е долгот по основа денес. Не, 65 милиони. Колку е? Не. Многу помалку и на дневна основа се менува. Светската банка секоја година објавува ранг листа според на која што кажува на кое место е секоја држава според условите за правење бизнис во таа држава. 2006, кога дојдовме на власт, Македонија беше 96. Тоа е официјален податок на Светска банка. Денеска Македонија е 22 место во светот, пред сите земји во Централна и Источна Европа и пред 19 земји членки на Европската унија. Само 8 земји членки на Европската унија се пред Македонија според условите за правење бизнес. Земете го списанието Doing Business. Добро. Уверете се ако не ми верувате на мене. Зошто ако е така не го објавувате долгот или Министерството за финансии не го објавува долгот секој месец што го има кон компаниите? Министерството за финансии на дневна база менаџира со ликвидноста. Долгот не е ни приближно таков како што кажувате, нормално тоа не е долг, тоа се досење во плаќање. Јас кажувам бројка, која е бројката тоа кажете? Тоа се досење во плаќањето. Инаку државата е моментално една од најмалку задолжените држави во Европа. Тогаш зошто задолжницата нема да важи за државата? Таа е, се воведува од септември за прибивање на оној внатрешен долг помеѓу компаниите. Зошто и државата не ја преземе таа обврска и за неа да важи да се знае точно прецизно во кој рок треба да се плати? Затоа што таква одлука се донесе. Каква? Да за таму да важи, за ваму да не важи. Е зошто? Така сметавме дека е најдобро во овој момент за Република Македонија. Инаку земјата е... Да имате простор да ги пролонгирате долговите? Инаку не. Само момент да ви кажам. Инаку Македонија има 26% државен долг. 26, се менува тоа така, од недела во недела, 26,2, 26,6, 26,8, околу 26% државен долг. Кога дојдовме на вас, господине Поповски, во 2006 година, знаете ли колку беше државни долг? Во однос на БДП, вие знаете дека во економијата не се гледа апсолутно, туку се гледа релативно во однос на бруто домашен производ. Колку беше? 39. Од 39 го намаливме на 23,5. 39% од во 2006 година. 2006 година, точно. Вкупниот долг, внатрешен и надворешен? Државниот долг. Има добро, дефиниција за државниот долг. Добро. Државниот долг беше 39%. Денеска е 26. Невработеноста, знаете ли колку беше во 2006 година? Еве јас ќе ви кажам. 38%. За две години успеавме да ја намалиме на 31%. И сега се движи, откако почнаа кризите во светот и во Европа, успеваме барем да ја одржиме да не порасне повторно. Може да ви прочитам од Народна банка податок? Бидејќи во сите земји расте за време, невработеноста за време на светската криза и европската должничка криза и рецесија расте. Ние се во овие 3-4 години откако почна кризата правиме максимални напори да не почне да расте. Тоа што го намалихме од 38 на 31,562 се менува од исто така секој квартал тоа. Народна банка на Република Македонија за надворешниот долг, официјален податок, вели крај на 2008, крај на 2011 година. Долгот зголемен во апсолутен износ од 1 милиарда и 110 милиони евра на 2 милиарди и 60 милиони евра, порастот од 85,6%. Или во релативни големини од 16,5 до 28,8 од биди. Вие предмалце не ли се сложите како во економијата долго се мери во релативна, а не во апсолутна? Да. Рековте, во релативни големини, еве ви са, во релативна големина од 16,5 на 28,2%. Државниот долг беше 39%. Не, говорам ја сега 2008-2011. Државниот долг беше 2000 период од вие кога сте на власт. 2006 беше 39%. Ние кога дојдовме на власт толку наследивме.
Вие се сеќавате дека кога дојдовме на власт ни беше блокирана сметката на водата во првите месеци дена? Пошто немаше договори во тоа време. Јас сеќавам дека и прво што направивте, првиот ден кога стапивте на функција, е вративте сериозен дел од долгот кон ММФ, ако добро се сеќавам, така ли? Во првата и втората година, кога економијата не беше во криза во светот, вративме огромни суми, предвремено се раздолживме кон ММФ целосно, кон Парицки клуб целосно и делно кон Светската банка. Така е, значи тоа беше едно од првите мерки. Во најголема мерка, така дојдовме од 39 на околу 22-23% задолжено, сега имаме 26. Зошто пак сега и сега спаѓаме во држави со ниска задолженост и мислам дека сме четврта најмалку задолжена земја во Европа. Зошто сега повторно една динамика на задолжување? Велите, доцните со исплата на ДДВ, тоа е инцидентно, на дневна основа се прави долгодно, во суштина, има ли проблем буџетот? Има ли проблем? Не, тоа се дневни ликвидностни доцења заради рецесијата. Рецесија има во Европа, таа се рефлектира во Македонија и приливите во буџетот нормално се намалуваат. Добро. И од тие причини има одредени доцења. Сето тоа во моментот кога рецесијата ќе заврши во Европската унија ќе биде надминато. Еве сега и ја се надевам и порано. Стратегијата за јавниот долг, ја ги читам податоци што се од вашата влада, од Министерството за финансии објавени и враќање на средства, значи 2012 година 110 милиони евра. Ајде коригирајте ме ако некаде грешам. 2012 година 110 милиони евра. Добро. 2013 година 290 милиони евра, 2014 година 150 милиони евра, 2015 360, 2017 400 милиони евра, но овие се пари без 130 милиони евра земени од Deutsche и Citibank, 220 милиони евра од ММФ повречени од оној фонд за предпазливост и овие 75 последни што ги најави Ставрски, а прво беа најавени околу 250 милиони евра. Дали тоа значи дека во периодот што следи Поповски, значи Македонија ќе го зголемува надворешниот долг и ќе има проблем со презадолженост? Видете сега, ако ние ќе ги читам бројките од графиконот на Министерството за финансии. Создавате забуна со бројките. Еве кажете ги вие. Прво не сум сигурен дека добро ги разбирате, уште повеќе забуна создавате, читате бројки. Ајде кажете ги вие. Значи вака, јас ви кажав и ќе ви повторам. Македонија е четврта најмалку задолжена држава во Европа со 26,8 или 6% од што не разбирам. Повлековте 130 милиони евра од Deutsche Citibank кредит. Не сме ќе бидат 70 милиони повлечени. Не, сега. Сега е од Deutsche Bank. Предходно 130 милиони од Deutsche Citibank. Така? Земавте 220 милиони евра од ММФ. Вие ги читате тие што сме ги повлекли, а не ги читате тие што сме ги вратили. Не. Јас велам, оваа динамика вие, динамика на враќање... Ако ги имате некаде запишено, па прочитете... Динамика за враќање, вие кажувам, 2012 110 милиони евра. Ние се знаеме динамиката. Е, па, вие велите дека бројките или не ми се јасни, или лошо ги читам, внесам забор. Тоа се погодиле во тие години, повеќе пари се вратат. Значи, се зголемува процентот на средства што треба да се враќаат. Ве прашувам, дали сметате дека со една ваква динамика со задолжувањето, ја правите Македонија држава која што може да навлезе во зона на сериозно задолжување. Не разбирате дека ние раздолжуваме земјата. Ние од 39% на 26% имаме раздолжување. Тогаш, сега а тоа што го читате, сакате да кажете всушност дека во одредени 3 години ќе имаме повисоки износи за враќање отколку во други години. Така? Па ќе имате. Од 2015 натаму особено. Ние го планираме тоа што сега како ќе се врати? Не е тоа проблем. Како го планирате? Вие откај знаете дека вие ќе бидете на власт 2015, 16, 17? Ние кога работиме планираме како да ќе бидеме на власт. Ако не бидеме, таа стратегија од администрацијата што работи со нас ќе ми ја пренесе на друга власт доколку не бидеме. Знаете што може да ви се случи тогаш? Иако 15-та сигурно ќе биде. Да, до тогаш е актуелната влада. Знаете што може да ви се случи? Тогаш некој друг да дојде мафти да рече: "Глејте, не оставија толку презадолжени, на што личи ова, е катастрофа и така натаму." Тоа сигурно ќе се кога ќе дојде некој друг на власт, тоа сигурно ќе се случи, бидејќи тоа е тактика на СДСМ ако тие дојдат на власт. Јас се сеќавам и во 2002 кога дојдоа, се сеќавате кога зборуваа некаква дупка дека има во буџетот една година дена, сите ги оправдуваа дека има некоја дупка. Ни дупка имаше ни буто. Значи никаква дупка немаше. Ама година дена верува, дупка има во буџетот. Дупката. Една година народот слушаше дупка, не виде ни еден проект, не виде ни железница, не виде ни патишта, не виде ништо за дупката се збораше, а дупка немаше. Така да тоа сигурно ќе се случи, иако јас ви кажувам. Тоа се 3 години во кои што нешто по високи износи доспева за плаќање. Кои што не се земени сите сега, некои се сега, некои се пред 10 години, некои пред 20. Некој тоа 15, така да. Дали ќе биде тоа сериозен удар? Знаете што значи 500 милиони, 400 милиони евра да речеме годишно исплата, сегашниот буџет е 2,7 милиони евра, нели?
2,7 милиарди евра. Нема да биде сериозен удар, нормално ќе биде поголем предизвик од вообичаено, но нема да биде сериозен удар, ќе се реши и ќе се врати. Добро.